Она што беше интенција на таткот во текот на целото време траење на постапката во суд, и тоа е од 11-ти месец 2022 година, заклучно до денес, е да го заштити детето, да го заштити неговиот личен интегритет, да го заштити и семејството и поради многу причини, поради кои што можеше да се обрати и во јавноста, тој се воздржа, напротив, ги користевме сите правни инструменти што ни беа дозволени, за да може да дојдеме до оваа пресуда која што имаме сега. Мојот впечаток е дека со изнесувањата на овие лични и семејни работи во јавност се прави обид да се дефокусира јавноста од вистинското прашање, да се создаде публика која што ќе биде навивачки настроена во една борба во која што треба да падне нечија глава, а тоа е во случајов главата на таткото или на мојот клиент. Сметам дека јавноста, бидејќи не ги знае сите прашања кои што се предмет на постапката, а и поради морални причини не можеме да ги изнесеме сите прашања, не треба да се злоупотребува, не треба да се злоупотребуваат и медиумите, за да се создаде една приказна која што е надвор од реалноста, надвор од тоа што е реална состојба во која што е опкружување на странките.